Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион денеска почна со реализација на проектот Градиме партнерства. Почетокот беше означен со конференција за претставниците на бизнис секторот и вработените во девете општини од регионот. Ќе овозможиме директно инвестирање во нашите знаења, капацитети и вештини, и тоа на три теми: како до подобар проект и уште поважно како до средства за истиот да се реализира, што е јавно-приватно партнерство, како да го направиме тоа во овој регион и на крајот како да ја презентираме бизнис климата во регионот, меѓутоа уште поважно ќе издадеме бизнис каталог како водич за инвестирање, веб страница која што е мини лична карта на бизнисот во регионот и посебна софтверска програма која што ќе ги обработува и форматира податоците за она што го влече развојот во овој регион. Предвидено е да се одржат 14 обуки и тренинзи реализирани од консултантски куќи од земјава и странство. Организација која ќе го спроведува проектот е и Македонскиот центар за меѓународна соработка. Ова е сѐ уште во зачеток, посебно јавно-приватните партнерства, дури и во Европа не е толку, да речем, раширен концепт колку што се мисли и има разни форми, значи ние ќе и на оваа презентација дел од нив ќе бидат презентирани, меѓутоа на обуките во повеќе детали ќе се оди, дека не сѐ што е соработка меѓу приватна и општинска администрација и приватен сектор е јавно-приватно партнерство. Она што е прашањето за пристап до фондовите, дури сега се отвараат повеќе можности за Македонија и веројатно со пристапот до кохезивните и структурните фондови на Европската Унија уште повеќе ќе има можности и за приватните фирми, меѓутоа особено за општините, бидејќи регионалниот развој е еден од битните компоненти на Европската Унија, значи овозможување на соработка на различни региони или на општини во рамките на региони. Според класификацијата на региони, Пелагонискиот се смета за средно развиен, кој во државниот буџет учествува со 13% од средствата. Носители на економскиот развој во регионот се микро и малите претпријатија, кои креираат 60% од вкупниот број работни места во регионот. За 2009 Пелагонискиот регион имаше само еден проект, и тоа регионален проект, овој што го промовираме денес, додека за 2010 има десетина проекти од сферата на инфраструктура, како што е патната инфраструктура, водовод, канализација, од сферата на животната средина и од социјалната инфраструктура. Што значи дека оваа година ќе земат учество, значи, во севкупните средства повеќе општини и со повеќе проекти. Проектот Градиме партнерства е целосно финансиски поддржан од Бирото за регионален развој.